Во Училиштето за странски јазици Пегасус во тек се уписите за курсот за дигитална писменост на англиски јазик за деца и младинци. Програмата претставува комбинирана настава по англиски јазик и компјутерски вештини, со фокус на блогирањето како дигитална вештина, потоа веб дизајн и развој на веб содржини, видеоедиција и продукција на краток филм, презентациски вештини и социјални мрежи. Проектот се вика Дигитална писменост на англиски јазик, со фокус на блогирање, на веб дизајн, на видеоедиција, користење социјални мрежи. И сега тука таргетот ни се првин дечиња што се малку, да речеме, поголемки, од 12, 13 годишна возраст па до 19 годишна возраст, кои што веќе англискиот им е, да речеме, на малку повисочко ниво и кои што сакаат на ваков начин да се пробаат и во компјутерски вештини. Конкретно да пробаат на англиски јазик да блогираат, да пробаат веб страница да дизајнираат на англиски јазик, да направат видеовца кои што ќе си ги аплодираат после тоа на YouTube и така натака. Лани имавме успешен проект, значи имавме 15 вакви блогери кои што завршија успешно. Годинава Пегасус стана и центар, регионален центар за тестирања кои што се меѓународно признати за компјутерски вештини. Во соработка со Серти Адрија, тоа е Сертипорт, да речеме, меѓународен стандард или организација која што го нуди овој стандард, и станува збор за Microsoft Office Specialist и за IC3 Digital Literacy Certification. Значи, овие се меѓународни сертификати кои што ги нудиме како завршница на оваа наша обука. Ние веќе почнуваме и со план да аплицираме за Erasmus Plus проект, токму во оваа насока, значи стратешко партнерство за развивање на дигитални вештини на англиски јазик. И токму ќе се работат овие вештини. Што значи дека во иднина веќе ќе се развиваат вакви програми, се повеќе и повеќе. Ние сме, мораме да кажам, на еден начин нескромно пионери со ваквото нешто, барем во градов, но и пошироко во регионов. Се надеваме дека ова ќе прерасне во стандарден еден курс и стандардна обука, затоа што гледаме дека се повеќе и повеќе на децата им треба ваков пристап. Преку реализираната програма Дигитална писменост на англиски јазик за младинци, Пегасус е пионер во промовирањето на дигиталните вештини. Целта е, вели Сарџовски, да се направи еден интердисциплинарен пристап во промоција на дигиталните вештини кај младите, со фокус на англискиот јазик како алатка за глобална комуникација. Проектот се спроведува од минатата година, а веќе има голема заинтересираност кај учениците.